Моментално се наоѓаме на една од поинтересните и побогите локации во село Војник. Ќе прашате зашто, кога тука нема ништо. Најизглед, изгледа дека нема ништо. Меѓутоа, ова место е доста интересно и секој што ќе дојде во село Војник треба да го посети. Зашто? Сега е Петрушевски Александар, еден од луѓето кои што тука живеат, живееле, функционирале и ќе функционираат и во иднина, ќе ни објасни зашто е посебно интересно ова место. Ова е црквата Свети Спас. Била цела, не била рушена за време на Турско и има позивни простори, или никој не ги пипнали и овој крс останал така со овие трпези. Има позивни простори од оздола? Има, да. Има позивни простори, или... Колку? Па две простори има доле, позивни простори. Била цела црква сега моментално. Имаме само крс и овие трпези. И за време селс празник на селото Свети Спас, тогаш излегуваме дека и го славиме Свети Спас. Ова е селска слава, Свети Спас? Свети Спас, да, Спасов ден. Дали во селото има црква? Ова е црква, тука. Тука ги обавиме сите обичаи. А ако еве за селска слава нели доаѓа поп, нели се пее литургија, тука ново место? Да, тука ново место пред овој крст, тука обавиме литургија. А после тоа тука се сече славскиот колач, сите идат по дома слават, се бира кум. Како иде процедура? Да, кумове имаме тука све, ако случајно нешто не е добро време, имаме друга просторија направена позади. И таму ги завршиме тие обичаи, плюс и дома си продолжуваме се славиме после. Али веќе има и гранка, имаме тука кум еден, кум два, може 20 кумови. Второ сите што си селени доаѓаат на тој ден, тука се собираме сите, се извидиме ги себе и останство вие што се доаѓаат исто. И така. Бидејќи нема цркви, ова е единствена црква, била срушена. Дали има информација од кога постои, од кога е изградена? Па негде наводно, негде од 4 век изградена. Свети Спас од 4 век, па е била постоела до Турско. По Турско била срушена и така негде со некои скенери снима дека има две простори доле, але никој не се обиде да направи археолошки истражувања. Така остана. Никој од селаните се не пробал да отвори да види што има внатре? Не, не. Самото верување не. Вообичаено, кога се слави Свети Спас, селска слава, се бира кум со надавање или сам се пријавува? Па видете, у тој одбор сум јас, например, и ако има повеќе кандидати, ќе направиме ливчење и влечење како вид лото. Да. Да, може да бидете и двајца кумови, може и тројца, али обично бидат до два. Така. Значи, кој ќе се пријави, па од тие, ако има повеќе, се бира кој што како. Од кога ќе се одбере кум, се пресече колачот, се дава ручек вечера, на заслуга вечера, на денот ручек? Не овде, кумот овде даваме све јадење, тогаш славиме од Свети Спас, после литургија, обавена литургија, на самиот ден, новија трпези, оде ќе наместиме, свечно ќе очистиме тука све и местиме и шатори. Шатори, тука ќе обавиме сите обичаи, имаме и гранка, имаме и музика, имаме жива музика тука и тоа. А после тоа сите сидат во своите доми и си слават Свети Спас? Да. И обичаено, вообичаено Свети Спас или Спасовден се паѓа увек у четврток, значи четврток увек. Тоа значи дека е мрсна? Мрсна четврток, а петок не е постна, значи увек четврток. Дато мења, али ден не мења. Так. И кога е вообичаено мрсна или кога е вообичаено постна, што е тоа што може да се види на трпеза? Па речемо ние на пример слајмен у четврток кога е мрсна. Обично имаме колена јагиња, на прасиња, на такво месо. Имаме пијалоци домашни све. Сарми. Све се прави комплет, викаме и пиење, има и пиво, вино, све има све. А кога е посно? Па посно, петак, дома веќе, тоа е слава веќе дома, овде го бајме све, сите обичаи ги обајме четврток. А мене, по дома кога славите, ако е мрсна или ако е посно, што има на трапеза? Ако е мрсна, да, обично месо има и јагне или прасе, викам, док у петок, обавезно посна, никако мрсна, не. Риба со грабче? Риба, да, со грабче и со посна сарма, да. Кажете ми, дали некој пат сте размислувале да земете и ова да го со заеднички сили со селаните да го направите, да го кренете, да го вратите во стариот сјај, да биде како црква што било претходно? Па пробавме неколку обеди, правевме муабет и со митрополија, викам, пробавме со селани одека и овие што се оцелени, викам, али така, не завршиме неуспех. Так. Немаше доволно заинтересирани, така. Има ли куќни слави што слават во селото? Има, да. Кој е вообичаено?
Па скоро сите слави, од Петковден, од 27 октомври, па после има Митроден, па имаме Свети Ѓорѓе, Свети Никола, Свети Аранѓел, со завршување на Свети Никола, 19-ти тоа што. 20 декември сега. Да, што помина, да. Кажете ми во рамките на ватар на село Војник, дали има училиште? Не, немам училиште. Нема затоа што немало никогаш или нема затоа што згаснало? Не, никош немаме училиште, пошто сме малку куќи, околу 30 куќи укупно. И моравме, присилени бевме, стрезат се тоа суседно село, што е таму идеме до 4-та, до 8-та идеме у Младо на Грчина, Сутопетка горе. Таму учиме. Така и дечињата сега што ги има, што се во селото? Да, само што има сега организиран превоз, има автобус, ги носи, да. Ги враќа. До Младо на Грчина? Да. Супер, јас би сакал да прошетам и да добиеме повеќе информации за селото, па ако не е проблем, има интересна локација Шупло Камче, тука кај вас, а исто така има и една дудинка или црница, која што е со посебно значење, стара. 400 години стара, да. Така. Ама тоа, ако ќе отидеме кај црницата, ќе си поправиме муабе таму, може? Ваше. Ајде по нас. Дворното место на фамилија Петрушевски и тука сме со уште една убава причина, затоа што Чичко Ацо ми кажа дека ова што гледаме спроти од дворот тука, црницата е нешто што има посебно значење за селаните од село Војник. Може ли да го разгонетнеме што е значењето, која е историската вредност и што е тоа што го имаме всушност спроти нас? По ова црница стара негде околу препоставка 400 години негде и е заштитена од УНЕСКО и ја чуваме така, пошто има голема историска важност за нашето село. Тука е роден, живел и одмарал под ова црница Карпош, царот Карпош, што дигнал во стане 1689 година проти турците. А татко му работел во воденица, во ближната воденица тука работел. И тие најстара фамилија се тука у село, и така сме поделени по фамилии, значи они се прва фамилија одека. И горе што гледавме таму на кај крстот на Свети Спас, прва трпеза е нивна. Значи се чува така по редослед на доселување одека после турско кој излегле. И тука од Маралева црница била посетена и од после Карпош, сите селани што биле постари тука пушле тутун тука од Марале на Пладне. Се собирале тука. Било како спомен, како на средство. Спомен, да, и тука и на прочка, например, на прочка. Тука излегувале, игранки имале тука на прочка, викам, гореле огњеви, се горат кај нас, на прочка и се палат и се... Колка се црни, знаеш, така, обичаја. Да. Се уште се случува тука тоа или... Пас, полека по полека се изгуби обичајат, пошто нема доволно луѓе. И, али, значи... Сите до сега, викам, сите што се одвивале прочки, така и поводи кога имале, се собирале тука по црницата, викам. Таа црница неродна е, ама внатре шуплја, мислам, празна е внатре, ама живо уште. Така рекој тие постарите, што беа тие постарите преку 100 години што умреа, ја дете беа кога вика, дека иста била и тогаш. Да, ама има информација дека е заштитена од УНЕСКО. Да, заштитена од УНЕСКО и не е сече, никој не ја пипа и ја чуваме така. А зошто ви дадоа причина од УНЕСКО дојде, оваа црница ќе заштитиме. Има причина зашто? Па не, да знаеме дека Карпуш тоа одмарал, викам, и тие пред генерации пред него, можда и после него сите генерации имаме некоја посебна важна за нас, викам, селото, пошто тој Карпуш ете се покажал наша македонска историја како многу јак. Многу јак како борец, викам, он работел негде во рудници, у пробишти, на враќање турци му го пљачкали и тогаш се зарагнал, а бил крупен, силен, јак, викам, татко му работел тук воденица, и дигнал, да, можел, дигнал во станија, викам, бил многу следен, викам. Тако храбор бил, викам, на крај, ете за... Такви се нашите луѓе тука, да. Поготово од овие простори. Да. Има ли некој друго место кое што е тука интересно, кое што е специфично, кое што има некакво посебно значење за луѓето на село Војник? Па имаме уште една така, еден камен, викам тако, огромен камен е така, како израсната земја, викам, натре, празен натре, викам, има тука,
И ете, има некои се лечат таму, идат некои, доаѓат од сите страни, доаѓат луѓе, пораѓат и тоа, бар поготово за оние што не раѓат деца, жени тука се лечат. Има една баба Славка што тера ти обичај, викам, и наводно... Има ли успех? Наводно дека има успех, викам. Супер, чинеме ние да шуплохам? Па чинеме, че го запознаете и тоа, да го видите, викам. Сите убави интересни работи, секој пат идеме да ги посетиме за вас, за да го запознаете селото, како што ние го гледаме, го доживуваме. Чишкасо, сега, бидејќи има чајче, тебе треба кафенцето од Истаса, да поуживаме ние малку во чајче, вие малце поуживате во инсерти од селската средина во која што се наоѓаме, па идеме нека шупла камче. Се наоѓаме на уште едно интересно место, каде што доколку дојдете во село Војник, мора да поминете. Чисто за да го видите, може нема да верувате, може нема да имате потреба, меѓутоа убаво е да се дојде, да се види, чисто се биде сведок на нешто вакво интересно и невообичаено. Со мене тетка Славка Зафировска, која што ќе ни објасни неколку работи, ќе ни даде неколку информации поврзани со карпата која што ја гледаме во позадина. Здраво, тетка Славка. Здраво. Како си ти, добро ли си? Добро, фала Богу. Како тера животот во село Војник? Селски, како? Селски, лека по лека. Да. Так. Кажи ми, што е интересно поврзано со карпата во позадина? Која нема деца, тој да дојде три пут да се протне и има после. Так. Си има, ке си то успева рецептот или? И па не знам, отидео си да лечне во Скопје, од Кумано, од куде не. Дошла некоја да се пожели, аме аз три пати се протнав, не ми успе од прва? Не е дошло, не е дошло. Нема. Никоја не е дошло да рече нема. А колку имало жени до сега што дошло? Не знам колку она ги праќа тај жена доле гледа и ги прати, они дојде од овуда. Протне се, ми не ги не видимо. Тој седимо, ама не ги не видимо кад дојде викат. Видимо некој пут отиде натаму со сауто, до тој дојде. А кажете ми ова, има име карпава? Нема. Опутарска карпа го викава. Како? Опутарци ги викава. Опутарска карпа, опутарци тука? Да, тој се жена. А сега са по град, по Скопје, по Кумано. Направиле куќи. Шупло камче? Па шупли камен? Не. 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 Так. Не, не. А како? Марков прстен. Да, тако е го вика. Прстенот на Крали Марко. Да. А Крали Марко се големи работи, бе. Голем прстен, големи стапалки, голема светој. Крали Марко кога бил тој бе човечиште? И значи веруваат луѓето дека ако дојдете на ново место, ако жена не може да има дечиња, ако дојдат на ново место и се протнат три пати, ама како е протињањето? Од повисоката кон пониската страна или од пониската кон повисоката? Од повисоко, од удар на нам, од изгревак на куде заводат. Значи, од изгрев кон запад? Да, три пати и тоа. И тоа? Да, запали свеќу, туј го остави, нешто дар си остави, што оќе. Има кажано некоја до сега да почувствувала нешто, некако чувство, не знам, некоја да разговарала со вас. Кога поминав ни скарпа да се чувствав, не знам, невообичаено, ми се случи нешто. Не, нема, не, нема, нема, никој. Нема ништо лошо. Никој ви нема ништо кажа? Нема, никој. Ама во секој случај за добра цел и со добра мисла. Да, да, углавно нема лошо. Так. Добро има, а лошо нема. Има ли некој посебно значење овие што се трите како топки таму или тоа горе што е? Не, не ми јасно, не знам. Не знам. Што да те лажам, не знам. Да имаат некакво значење, некаква употребна вредност. Не знам, не знам. Бобославка, ти благодарам што ни помогна да откриеме, да разгонетнеме мистеријата за Марковиот прстен. Кој е немал деца, нека дојдам се протнет. Е, така. Кој е нема деца, абе реве од тетка Славка. Нека дојде тука. Па ти има скала, ти има кој да помог. Има. Ти сликали там. Так, ја го... скалата ја гледаме. Да. Добро, а кажи ми вака, а за мажи? Не. Не. Не помог. Само жени. Само за жени. Да. Слушнав тете, да ви раскажав, ја може би немаше да ми верувате, меѓутоа од тетка Славка кажано... Само жена што доди, може доди, возив ги со скола, ама не се протинјава, ама не се протинјава. Тоа е тоа. Идеме ние понатаму да го прошетаме додека не ни зашто сонцето, да видиме што друго нуди село Војник. По мене. Ајде, тетка Славка. Мамо,
Моментално се наоѓаме на, па не, сокаче, не брдо, не, како издигнато, место како карпа малце подигнато, ама, како? Стари рид го викаме. Е, стари рид, така ќе. Александар ми помогне кој. Со мене повторен Александар Петрушевски, еден од луѓето кои што си ги знаат работите во село Војник, и заедно со него разговараме за сите оние интересни работи, информации кои што нас ни се битни и ни интересират. Мене, верувам и сите вас. Сега може при крај на денот и сето тоа на самозоѓање на сонце, ама битно е да ги добиеме информациите. Може да ми кажете како село Војник го добило името? Ето е малко одусно предание, тешко некако да се разгонетне, наводно имало некој касар на река. Прво што се навикале порано Аскар бил, после Војник го викал, Војници, Војник, и така кој централам село, леко сите села, и така го завикале Војник. Има вистина во тоа? Има негде пишано документи дека порано имало касарна или чисто останато на усно предание? Па према ова што ни збореше од Институтот за историја, што отварал архиви у Турска пред некој год, пред 2-3 години, он каже дека тука Војник, да, Војник, некој војска била и дека Карпош е тука роден. Тоа не потврди за мене. Може ли да ми кажете колку жители има, колку домаќинства? Па има негде околу 30-40 домакинства ки има заедно со овие што си живеат како викенди, си живеат тука, доселени се тука. И има други села доселени ради пат, дека автобус има за ученици. Јако е поврзано, мислам. Може да кажеме дека има околу 100 жители? Ќе има, да, ќе има заедно со ним, ќе има преку 100 жители, ќе има, да. Така. Ако му дадеме географска одредница на селото, во нема планина, да кажам, во падините на некоја планина дека се наоѓа, ама каде е сместено? Па негде ова е ипак... Помеѓу Куманово, помеѓу да, Куманово и Крија Паланка? Негде на 15 км, 14-15 км од Куманово, али најниска точка е баш река Пчиње тука. Значи најниска точка, после пак почна да се кота да расне нагоре према Крија Паланка, према Страцин. Так. Али Страцин е далеко исто како Куманово, и Страцин е сигурно 5-16 км далеко од нас. Так, на која надморска висина се наоѓа? Па негде на 370 метри негде. Отприлика така. Има поделено на мала, горно мало, долно мало село, то колку мало има? Па наше село е речиси едно мало село, старо село што е тоа. Делови кај ми други што се доселени други села, и кај тие овие ги кај ме бабанчени таму. Ова Стрезовце што има наш атар се доселени. Али важно се заедно Војник, има комуникација заедно, све заедно сме. Така. Кои се соседни села на село Војник? Па имаме Стрезовци, што сме заедно една местна заедница, така не припоија. Имаме друго Облавци таму. Па имаме вамо северно Макреш, западно вамо Младоногричани, и така меѓу тие села. Добро. Ако кажеме дека село Војник, имаме ли прво првична информација кога ги посетиле турските архиви и ги отворили турските дефтери? Дали има првична информација кога е постанато, кога е направено селото? Не може никој со сигурност да потврди, старо село е старо село, ради место полаж во Одека, пошто во Одека поминува патот уште за време Турско, викам, уште за време Римско е направен патот, и увек било комуникација, добра комуникација преко наше село, и никој не може да потврди кога, важно постоело одамна. Старо село се где пишува во архиви таму, Војник, Војник се пишува како место. Со тоа што, ако кажеме, имаме ли сега информација, ако сакаме да ги спомнеме оние фамилии кои што се битни, кои што се важни, кои што допринеле за обстојувањето на селото, кои што имаат свој потомци оставено и денес, а вреди да ги споменеме, има ли некој такви? Па има, например, тие, ако гледаме по... Поредот на трпези на Свети Спас таму, кај што не се трпезите, викам, по тие трпези се и како што се фамили, постари фамили, така и денеска се почитува тоа, викам. Име, например, тие Ѓокинци, например, како најстаро племе, они се тука. Па име Цораци, например, исто и они се тука, викам, порано. Имаме Петрличанци, ги викаме, и тие исто. И ред други, викам, што како се да се, како што биле постароќе тука, така и трпези се стојат. И денеска. Вие се оделечени на 14-15 км од Куманово. Да. Но... Има ли патокази како се стасува до село Војник? Да, да, да. Има патокази, од автопат одма петли има горе после Куманово. Пишува Крива Паланка, за Бугарија си иде тука, за Турска на таму, во магистрален пат меѓународен. Си има знаци, лево, да, има Војник, десно има Војник? Да, има, има, знаци има за село Војник, за тие други пати што се дела село Војник, во надворе што си други села, нагоре има према Козички крај нагоре и така. Селото од разбиен или од збиен карактер? Од збиен карактер.
Има ли река и која река поминува ни сред село? Покрај село поминуваат две реки имаме. Фактички меѓуречје сме село поставено. Прво Пчиња како релативно чиста река, значи имаме плажи таму, бањање имаме стално. Од Пантевека чиста река, сега за сега чиста, и друга помала река Петрошница, исто бистра река што се мрсат риби тука. И сосема за крај, ако кажеме дека треба да одбереме нешто, пошто ќе кажеме дека село Војник е препознатливо. Нешто како кочани поризот, како блаце по гранчарството. Има ли нешто што може да се каже дека постои, дали во одредена гранка, дали во одредено јадење или нешто, што го прави Војник специфично и интересно со тој податок? Тој податок беше порано, веќе многу познат. Јесенско зелка бевме прочуени одека и сите што продаваат други села што носеа покрива Паланка, Крато, Пробиште, Трговиште, сите вика дека Војничко зелка, најубава зелка произведовме ние, јесен зелка. И произведовме големи количини, веќе со тонови. Така беше порано, сега више се намалите производство. Александар, ти благодарам што ни откри неколку информации поврзани со село Војник. Каде, како живеат луѓето, каде се наоѓа, чисто луѓево што ќе не гледаат после репортажа, ако сака да дојдат и да го проверат целото, да го видат. Ако нека повела, нека дојдат. Така, благодарам уште еднаш, убав ден. Моментално се наоѓаме на едно многу интересно место и како секоја репортажа, така и ова ја завршуваме во добро друштво. Се разбира со мене се Марко, Славе, Раца и Зоран. Нема да во словам како Чичко, како Тетин, Тетка или слично, едноставно со прво име, па што биде нека биде. Јас сум Томче. Томче, драго ми е. Да сите некој што не зна, значи ако ме видиш по крајастал, има шарена мајчка, Томче, друг не. Чичко, Славе. Односно слави, извини. Вообичаено за селска слава, кога се слави Свети Спас ке вас. Паѓа четврток, тоа е фиксен ден, меѓутоа петок, као четврток доаѓа заслуга, петок доаѓа вообичаено денот кога се слави. Кажи ми што е тоа што вообичаено може да се види на трпеза? Кога е мрсно, кога е посно? Спасов ден, ако е упитање, знае се посно, еве како овај пита, имаш Посно гравче. Имаш сус прас, сус зелје. Со крав правите ли пита ви? Клсано, салату, лютику, сус гравче. Така? Да. Клочене пиперки? Клочене, люта, сува, склочено убаво, олютено. Така, има и риба, има и посни сармички, се што треба. Имаш. Ако ве е мрсно? Ао, има сушеница месо, има печено месо. Прасе. Обично ми... Како прасе? Слонче. Обично ми... И наша навика е колемо свинју. Целу за годину. Па ту има месо изобилие. И ако кажеме дека ти вообичаено практикуваш да јадеш зелник, пита, баница, нешто што е сукано, мој човек, моја категорија, затоа што ја обожавам сукани работи. Можеш ли да ми кажеш рецепта како се прави ова што е баницата? О, како не. Што моментов тука гледаме. А, шубо мириса. Моја да мирисам да се насладувам, вие да мислите како е. За мене е овај пита едноставна. На кој начин се прави? Како се брашно, вода, зејтин, шекер, сол, што? Ставиш пола кило брашно. Ставиш воду, ставиш квасац, шекер, солче, и тој се меси. После тоа, кога ќе го измислиш, го одмараш? Обавезно да сташе све тој и се сука на топчиња. Колку топчиња прави? И да кажемо, 5-6 топчиња за овој тепсију. И како ги правиш? Од топчето што правиш? Сукаш пита? Или тегнеш? Тој се сука најтанко. Тънко, некомарно скопје да се иди. Најтънко сукано и ондак додаваш овој смесу од сирење, јајца, тој све измешува. Урда малко. Урда. Сол. И поново
поставиш нову кура. Да, ама ставаш на кората и после тоа креваш чаршафот да се свитка? Да, свиткување и па ја правиш увитки. И мотана од око. Ти ја знам процедурата од око, видов дека е таа процедура. Да, намотање, да. И такви додека не се наполни целото тавче, да. После со печење како и да одма ставаш во 250 за. Да, и тоа е за негде 10 минути е готова пита. Да, што добива ваква боја. Да. Супер, прекрасно изгледа, ќе го пробаме. Ти благодарам, Славен. Рацо, ти си за на крај. Рацо, брацо. Рацо, брацо и остала кацо. Да. Не из Донски Митровице, да. Так. Ти реков тебе ќе оставиме за на крај, пошто ти си со пифтија или пача. Зоран, имаш направено комбинација помеѓу мафини, значи нешто американско, нешто македонско. Проја, мафини со проја, солени мафини. Може ли да ми кажеш на кој начин иде процедура, како го замесуваш, односно, треба ли да се меси нешто, се прави, како се става, како иде процедурата? Па вака, за мафини или проји начински кажано, треба муморозно брашно или пченично брашно, три шолји и бело брашно, две шолји. Тука се става прасак за пецива, зејтин, јогурт и се меша. Да се добие некоја компактна смеса? Компактна смеса. После тоа во плекчето? Се додава и кисела вода. Така? И во плекчето за мафини или за прои се става половина, па половина што сакаш можеш сирење. Прво се мачкат или со бутер, да не да, ти избрат мафините. Мафините, па така што се мачат. Па се става по смесата троја, да. Па ставаш после сиренце, мерце, што сакаш. Што сакаш и така. И после до сгора се досипува? Досипува, да, остарацата. Колко време се печат? Па 15-20 минути. И ти како домаќин сам ги правиш? Да, сам ги правам. Кога има мрсна слава, ова е твој специјалитет? Најверојатно. Најверојатно. Само специјалитет. Најверојатно да. Така. Домаќин каде останато да го прави? Месо не ли се ставиа? Не. Може, може, може и месо. Може. Може. Кој кога има? Ноктите од свинчето. Рацо, кажи ми за пифтија, која правиш пифтија, како иде? Од што ја правиш? Од уши на немирни деца, од свинска подлактица или иде од колено бут? Од све по нешто, брате мили. Така? Може и од уши за немирни деца, може и од ногчиња свински, може и од свинска коленица. Добро. Ти се го од ово, од што го направи? Од свинска коленица и од ногчиња свински, што ги земавме вчера со Марко Маричи. Добро. Тој ги бираше сега, ако најдете мана. Многу мрсно се остава. Е, па тој е крив. Многу мрсно. Се маги мрсни. Се што е добро, е ке тебе. Се што е лошо, Марко крив. Е, па увек. И, кажи ми сега, како иде процедура? Се вари се едно 12 сата, мора се вари, да се тој развари обо, па се изчисти од кост. Фрлаш првата вода? Никако тој. Само се додава до три пати. Так. До три пати и се стават во 10, во 11 танира, во 13 на 5. Ама прво се, нели треби мефцето, тоа што се јаде? Треби, тој кога се све свари, тој се треби месо, стави се лукче, биберче и се нареди во танирите. Сакаш да кажеш дека има и рскавец тука, коски? Ба коски нема, коски малко може да има. Па се ако запне на грлото. Да. Тоа е тоа. Ја би сакал да пробаме од сето ова за да им покажеме на сите оние за кои што се жртвуваме во овој момент да го ценат нашиот труд дека сето ова го правиме за вас. Полека денот одминува, ние привршиме со работа, завршиме се што требаше да ви покажеме и да ви презентираме од село Војник во Кумановско-Паланечкиот регион, затоа што селото се наоѓа помеѓу Куманово и Паланка. На 14 км од Куманово, со стотина, стотини нешто жители, околу 30-40 домаќинства,
На 370 метри надморска висина со Марков прстени, шупло камче, невообичаена карпа, која што им помага на ситонија кои што не може да има дечиња. Доколку дојдете посетете, со, како се каже, црница, дудинка, дрвото кое што е 400 и повеќе години старо и кое што е заштитено од УНЕСКО, со еден купувови интересни работи. Село помеѓу две реки. Петрушечка река, слушате, сега не ме терате да повторам, знаете дека си мињата сум скаран. И другата е Пчиња. Прекрасно е преубо село. Доколку вие решите да дојдете и вашиот избор биде војник, да знаете дека нема да сгрешите, а јас тоа ви го потврдам. Како што може да видите, денот полека завршувам, вие знаете што треба да направите. Да стегнете лајк онаму каде што е битно и важно за нашиот труд да биде и поценет и повреднон и ние да се чувствуваме нели побо и помотивирано за следните репортажи. Видете, поздравени, имајте прекрасна и убава вечер. Јас се оставам сега во рацете и кадрите на добриот ми мој сниматал денес, со кој што направивме прекрасна репортажа и ве поздравам со зборовите с Богом, збор што значи дека ќе се ратам пак во некое подеднакво убаво, подеднакво средено и подеднакво интересно селско место, селска средина каде што ќе откриеме нова некоја авантура. Не. А сега ги оставаме во спокој и селаните од село Војник се разбери, они неко одмрот, неко оддишот, готово, толку помина денот со Томче. Зар не? Поздрав од мене, се гледам.